Еве ви носам радосна вест. Господ ни го испрати Спасителот, што тој ни го вети. Тој е Христос Господ, тој денес се роди во Битлеем. Ова ќе биде знак по кој ќе го познаете. Ќе најдете младенец во пелени, лежејки во јасли. Ќе го наречеме детето Исус, како што ни кажа ангелот. Ангелите велат, слава му на Бога во висините, а на земјата мир, љубов и спасение за сите луѓе. Два ангели лета, господски трпези, скока, рајски песни пеја, киски цветја китеа. Јас сум светлината на светот. Кој оди по мене, нема да оди во темнина, но ќе има светлина која живот донесува. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.
ste domaćini. Dobro mi zdravlje, domaćini. Dobra misla. Mir i milost. Mir i milost. Gospod od lošo da ne čuva. Napomoš denešen. Napomoš včerašen, denešen i utrešen. Da se živi i zdravi domaćinite, da imate kuki polni so gosti. Što prijatelji. Taka je, taka. Oti i praznicite se i za prijatelji. Božik е нашиот најголем христијански празник. Оти тогаш го славиме денот на Христовото раѓање, на нашиот Спасител. Овој празник е наречен и матица на повеќе празници. На водици, распетие, воскресение, вознесение. А знаете ли колку е важен овој ден? Тој е камен темелник за означување на времето, стара и нова ера, време пред и пораѓањето на Христа. Така е. Божик и Великден се двајца браќа. Божик е малку постар и не му е важно да е добро облечен, важно му е да биде добро најаден. Да е цело прасе на трпеза. И ако се боси нозе под трпеза. А пак Великден убав, променет, накитен. Убави тие двајцата. А двата празника се испреплетени со најразлични верувања, обичаи, адети. А што е најважно? Ние го славиме доаѓањето на новото сонце. Го бележиме со празникот Коледа. А на сонцето му помагаме со силни огнови од земјата. А коледарски дружини од момци, мажи, играат, пеат околу распалениот оган, за да ги уништат сите зли сили од природен и демонски карактер. Коледица! Коледица, варварица, сива-сива гулабица. Кај си ошла прошетала? А, сум си ошла покрај море. Што имаше, што немаше? Ах, та имаше бели чаши канати, да снапие бели Боже. Оти Божик ми е овсе земја, слава ми е на небеса. Така е. И не само возрасните, не само постарите, позрелите, туку и децата прават коледарски дружини. Ке се соберат неколку дечиња, онака во дружиња со торба нарамо, со стап во рацете и одат од порта до порта, тропа, тропат и пеат. А ние пак ги даруваме со парички. Со паричка, ами, е, сега, што дал Господ? Ако нема парички, со костенчиња, оречиња, јабаве, старо, дај му паричка. Паричка. Сега, што имаме, тоа ќе дадеме. За да имаме плодна година, изобилство, напредок во семејството. Чекай, да ги прашам. Трето, четврто дете. Дечиња, ја знаете ли ова? Која? Збирајте се коледари да играме коледица и со неја Василица. Коледе! Абе, вештар, дај им паричка, бе. Нема, бе, песни да им пееш. До година. Ајде. Ајде. Домакине. Ајде. Ајде, домакинке. Огновите изгореа. Догори и бадниковото дрвце. Време е за бадниковата вечера. Е, само за вечера мисли. Богата трпеза, богата, ама посна. Слушаш, домакине? Ако сна. Питулици, зелник, може. Посно гравче, посна сарма, компирче, па и риба, така, и малку овошје. А не крева ја вечерата цела, но така да остане до утрото. Море така нека остане три дена. Добро. Дур се слави Божик. Затоа што дедо Боже доаѓа навечер за да се нахрани. Ама затоа пак јас му оставам храна и во дворот. Поели дедо Боже да вечераме. Така му велам и си го чекам. Да вечераме. А јас пак на бадник месам кравајче. Некој месат пита, погача. Ама сите внатре ставаме по едно сребрено париче. И домакинот, оп. А домакинот го крши кравајчето на онолку делови колку што има членови во семејството. Плюс еден дел за Господ, еден за куќата. А оној што ќе го најде паричето, се смета дека ќе биде најстрекен во годината што предстои. Така е. А дали знаете дека таа вечер домакините и сите домашни не спијат, туку остануваат будни цела ноќ. И затоа таа вечер е наречена бабник, така. Будник.
Бабник, будник. Точно така, будни да го пречекаме Божик, доаѓањето на нашиот Спасител. И затоа велиме пред Божик, зад Божик. Кај да си? Дома да си. Заедно со семејството, за да се слушне и прослави гласот. Христос се роди. Се роди нашиот Спасител. А празнуваме три дена. Првиот ден рано наутро в црква на Причесна. Попладне се знае на сред село. Се свири, се игра, се пее. Христос се роди. На вистина се роди. Oh!
Домакине, многу демони демнат од сите страни. Вампири, вештерки, караконџули, па и самовили. А нашиот Исус не е крстен. Дјаволите се мачат да го излажат, да не се крсти, да не се исполни Божјата волја. Ке мора да сториме нешто, да се заштитиме од тие зли сили? Е, да, а што? Не грижете се, тука се многу темашки групи, маскирани или немаскирани, наречени василичари, бабари, русалии и така натаму. Тие се собираат со цел да ги изгонат лошите духови. Така е, така е. Познати се джамаларите од Скопско. Маскирани мажи со мустаки, со бради од коноп, и со грбка од слама под својата гуна. А околу појасот имаат клопотарци и дзвонци за да креваат врева кога се движат. А други двајца се маскирани како жени, како невеста и Јорвана. Останатите или играат, или пеат, или свираат, а некои пак собираат дарови од народот. А ова овдека што ќе ги видите сега, се русалии. Русалии, тоа се машки поворки кои имаат саблја во рацете. Одат 12 дена од село во село во една специјална русалиска облека и играат русалиски игри за здравје, за берикет, за напредок во својот крај. Порано се случувале меѓусебни борби кои завршувале често пати со човечки животи, но во последно време најдено е братско решение. Она чета што е помалубројна, таа поминува под сабите. Thank you.
Јордан ми се разливаше од ридови до брегови, а во Јордан, мајка Божја, со млада Бога некрстена. Јован, синот на Захарија и Елисавета, го крштева народот во реката Јордан. Ќе го крсти и нашиот Христос. Ќе го крстим? Ја помислам. Дојдов да бидам крстен од тебе, Јоване. Јас треба да бидам крстен од тебе, а ти при мене доаѓаш. Таква е волјата Господова. И кога го крштевав, видов како духот се спушти од небото, како гулап и остана да лебди над него. Знам дека Исус е Синот Божиј. Јас сум светлината на светот. Кој оди по мене, нема да оди во темнина, но ќе има светлина која живот донесува. Овој ден на крштевање на Исус го викаме како? Водици. И тоа е исто така голем христијански празник. А го славиме колку дена? Два дена. Ама првиот ден? Првиот ден е Богојавление, познат како машки водици. Мажите ја имаат главната улога во овој обред. Рано наутро одат на цркви, а потоа на река каде што се фрла крст. И мажите се фрлаат во ладната вода. Кој прв ќе го фати крстот? Кој прв ќе го фати, тој ќе има здравје, среќа, берикет цела година. Водата станува осветена и лековита. Затоа лековита, да? Ама на вториот ден. Вториот ден ги гледаме жените, затоа и го викаме женски водици. Гледаме жени, моми, убаво облечени, невести во невестинска носија, одат од куќа во куќа и пеат посебна песна и за домакинот, и за домакинката, за машкото, за женското, и за машките или женските деца. И секаде со радост се пречекувани. Твојо лагије крештају што ся тебе, Господи, Троическо и ја би ся поклоненије. Родителе, погласи детелство ваше тебе, возлюбеного тја сина именуја. И дух во видје голубине, извество ваше слове се утврждение. Јављај се, Христе Боже, и мир просвештеј, слава Тебе. Бог се јави. Навистина се јави. Бог се јави. Навистина се јави. Бог се јави. Навистина се јави. Служила Јана,
Уште еден голем празник. Процка. Е, уште еден голем празник. Велики поклади. Процка, меѓународот познат како проштени. Е, значи, прочка и точка, старо. Процка значи проштевање, помагање. Е, да. Е, на овој ден и небото и земјата се проштеваат, а тоа треба да го сторат и луѓето. Така е, така е, домакине. Прости ми. Просто нека ти е. Прости ми. Просто нека ти е. Домакинке, прости ми. Е, ај, просто нека ти е. И од мене, и од Господа. А за мкањето, ким кажеш? Сега. Ма не знам како да им почнам. Како? Добро, од почеток. Јас, јас кога бев мал. А? И ние, децата сите, помалите братучеди и така роднини, одевме кај дедо ми, кај баба ми, рано наутро на процка. Намкање јајце. Знаете што е намкање јајце? Така, баба ми ќе свареше едно јајце, со игла и со конец, ќе поминеше, ќе го дупнеше јајцето, ќе го врзеше, а дедо ми ќе го врзеше јајцето за една кука што висеше од таванот. Ние децата ќе се наседневме во круг и рацете позади на грб. Зад грб, да. Дедо ми ќе го занишаше јајцето и ние моравме јајцето да го фатиме, ама само со уста. И така, јајцето во круг, од уста до уста, од уста до уста, забите ке се ни скрше, ама ништо. Е, ке го фатеше, кој? Најголемиот. И тој беше најсрекен, зашто тој ке го изеди, а ние само го гледав. Ти никогаш не си го фатил. Не сум, ти ќе го фатиш, не ти. Ке порасти. Ама затоа оној што ќе го добра јајцето со забите, ке има здрави и бели заби. Затоа велам никогаш не го фатил. А баба ми им правеше вака, амкај ме, амкај ме, амкај ме. Зошто амкаш? Амкам за здравје и за височина. Добро. Овај период исполнет со многу обреди, многу обичаи. Се палел голем оган, голема ора копа. Ората копата. И децата го прескокнувале огнот со цел да се исчистат од болви, вошки и зли демони. Така, а дали знаете дека девојките играле оро, ама без песна? А мажите правеле обредни поворки, наречени мечкари. Биле облечени во сурови кожи со маски на лицето, како сурати. И исто така имале околу појасот клопотарци. Биле придружувани исто со зурли, со тапани, оделе преку село, околу селото, за да ги избркаат злите духови. И духови. Духови. Така е. Па не сум мамкал што да правам, може би амкам. Ќе имаш време, мало си. И да донесат берикет во својот роден крај. Да ги викнеме мечкари. Мечкарите. Ајде, мечкари! Мечкари!
Чекай. Нашиот народ има многу празници. Ти има, не можеш да ги доброиш, не пак да ги допразнуваш. Јас многу му се радувам на празникот Цветници. Тоа е една недела пред Великден. И во недела. Ама јас пак се радувам на Лазарица, тоа ти е во сабота. И ја празнувам Лазарица. Оти испореден од предание. Лазар од Витанија, инаку тој му бил пријател на Исуса, бил тешко болен и умрел во сабота. Исус стасал подоцна и затоа сестрите на Лазар го прекориле: Господи, ако беше ти овде, немаше да умре брат ми. Но и сега знам, што и да посакаш од Бога, Бог ќе ти даде. И тогаш Исус го повикал Лазара. Лазаре, излези, му рекол. И Лазар излегол од гробот, завиткан со бело платно околу нозете, рацете и околу лицето. Сите што го виделе тоа се почудиле и поверувале дека Исус е Синот Божје. И затоа Исус, кога влегувал во Јерусалим, бил поздравуван и славен од многобројниот народ, а од неговите ученици и приверзаници, закитуван со цвеќе, со врбови гранки и опеван: Осана на Синот Давидов, благословен е оној кој доаѓа во името Господово, Осана на вистините. Знаеш дека јас многу сакам да ги слушам лазарските песни. Да. Да, тие биле исполнувани од девојки во групи, кои оделе од куќа до куќа, од село во село, и им пееле на различни луѓе во зависност од нивната возраст или од нивната обштествена положба. За тоа добивале награди, да, дарови. Некогаш пари, некогаш јајца, од него пари никогаш, јајца може би ке добре. Да. Да. А јас пак сакам да ги гледам младите невести. Да ги гледаш, да. Убави, променети во нови промени, како одат во црква на причесна, па после ставаат свеќе на појас, го носат цел ден и играат, замерак. Вака е запишано во историјата. Песните, игрите, обичаите за празниците Цветници и Лазарева сабота всушност се поврзани со доаѓањето на пролета, со појавата на цвеќето, и во песните се проткаени сите семејни мотиви, желби за напредок на поединецот и на целото семејство. Лазаре, добро
придене. Сум направила вирс кутина. Сум направила китосарче, сум направила црногорче. Како дојде, така појде. Ден за ден дојде и велик ден. Денот на Христовото воскресение. Имавме цели 7 недели великденски пости или велики пости за да се прочистиме физички и духовно, а со тоа да се доближиме до нашиот Спасител. А за да се поистоветиме со Него, одиме на причесна и каснуваме нафора и пиеме винце. Осветено. Исус го беше осветил и виното и лебот на вечерата со своите следбеници. На тајната вечера? На тајната вечера. И со тоа ја восстановил светата причесна. Земете, јадете, ова е моето тело. Пијте сите, зашто ова е мојата крв, која се пролева за мнозина, за опростување на гревовите. Последната недела од великденските пости се вика уште и велика недела, или страстна недела, а народот се ја вика и глува недела. И сите денови се велики. Велики понеделник, велики вторник и се така до велики петок, познат уште и како Распет петок. На тој ден е распнат нашиот Спасител. Е тој ден ниц се работи, ниц се јаде. Така е. Значи, на третиот ден Христос воскреснал. Марија Магдалена прва пошла до неговиот гроб. Прва го видела празен гробот. И прва го видела Исус воскреснат. Учителу му рекла: не допирај се до мене. Појди при браќата свој и кажи им: се враќам при својот Отец и при вашиот Отец, при својот Бог и при нашиот Бог. Луѓе, Христос воскресе! Христос воскресе! Велики четврток, мојата домаќинка станува рана наутро пред изгрејсонце и вапцува три јајца. Првото јајце е за нашиот Господ, се вика уште и Господово јајце. Него го ставаме во едно сито, го закачуваме на дирек од куќата, ама спроти сонце. Второто јајце е за мене. За домаќинот. За домаќинот на куќата. И третото јајце е за стоката. Не можеш до збор да дојдеш од жена. А со првото јајце, наречено првак, што правам? Минувам три пати по лицето на секое дете, така, и им велам: црвено, бело, весело. Црвено, бело, дебело. Црвено, бело, живо и здраво. Значи, да би бидат здрави, живи, црвени, весели, убај на мајка, на баба. Јајцето е символ на животот. Се чува цела година, првото јајце црвено, и се мисли дека е чувар на домот и на куќата. На Велика Сабота, околу полнок, сите одиме в црква и носиме црвено јајце. Три пати обиколуваме црквата,
се кршиме со јајцата и потоа се причествуваме и се омрсуваме. Да, и секогаш одиме најубаво облечени. Па, и ние, и децата. И децата се најубаво облечени. Рано наутро одат од куќа на куќа, честитат, ама затоа добиваат по едно црвено јајце. Е, Марија доби јајце. На Великден се прават најголемите собери. Пред црква, сред село, се игра, се пее за разбудената пролет, за новиот живот, но... и за љубовни мечти. Се слави, се игра, се пее во цела Македонија. Така е. Целиот православен народ го слави овој ден и како си честита. Христос, Христос воскресна. На вистина воскресна. На
Oh.
Velikdene. Velikdene, more Velikdene, do godina pak da ni dojdeš. Ke te prečekame so kiski cveke vo desna raka, a vo leva so crveno jajce.